Доколку потрошувачот се одлучи да купи технички производи или производ од бела техника, како што е, да кажеме, фрижидер, машина, шпорет или технички производ, телевизор, мобилен телефон, лаптоп и слично, секогаш е потребно од продавачот да побара фискална сметка и да побара гарантен лист, односно заверена гаранција. Без оглед дали производот ќе го купи онлајн или физички од продавница, во секој случај потребно е да ги земе овие два документи. Бидејќи, да кажеме, кога ние го земаме производот и го носиме, нели, дома, доколку го отвориме и утврдиме дека истиот има некаков недостаток или пак, да кажеме, по користење од недела, две, месец, истиот ни се расипе, потребно е да го однесеме во овластениот сервис, кој што ни е наведен на самиот гарантен лист, со цел да се изврши поправка. Кога станува збор за погабаритни производи, како што се тие од белата техника, потребно е да се јавите кај сервисерот, да се пријави проблемот, сервисерот да дојде, да го види производот и да го поправи. Ние секогаш апелираме тоа не да биде само телефонски, туку и да пријавувате електронски на мејл или пак директно кај сервисерот, со цел да имате евиденција и доказ дека сте пријавиле, бидејќи од пријавувањето тече законскиот рок од 30 дена во кој што производот треба да ви биде поправен од страна на сервисерот. Во овие случаи, доколку производот не биде поправен во рок од 30 дена од страна на сервисерот, имате право од продавачот каде што е купено да барате да ви се даде нов производ или пак едноставно да ви се вратат платените пари доколку немаат таков производ како што вие претходно сте користеле. Доколку пак станува збор за производ со фабрички недостаток, уште при самото купување, продавачот е должен, кога сервисерот ќе го констатира тоа, веднаш да ви даде нов производ или пак, нели, доколку производот не се поправа, во тој случај се должни да ви дадат нов производ, бидејќи станува збор за поголем проблем. Доколку не ви е издаден гарантен лист, во тој случај, тоа се оние производи кои што немаат гаранција, законскиот рок е 6 месеци од купување на производот со чување на фискална сметка, односно во овој рок од 6 месеци вие имате право да го поправате производот, доколку ви се оштети, односно да го носите кај овластен сервисер. Исто така, доколку производот ви остане повеќе од 30 дена кај сервисерот, во тој случај имате право исто во овој случај да барате нов производ од продавачот.